Gospođo Škrinska, nema veke da vi davam komplimenti, ne znajete da ги примите. Ке зборувам за работите кои што, за кои што вие не сакате да зборуваме и понатака ви нудам да ги провериме цифрите за долгот и ако се покаже дека сте во криво, односно не сте во право, да излезете да се извините и обратно, ако се покаже дека јас не сум во право. Вие 7 години зборувате за задолженоста и упорно пробувате да најдете некој сојузник, било каде, не во Македонија во границиве, него во светот што ќе ја потврди вашата теза. И до сега не успеавте да најдете некој. Иако имате прелации на многу места, никте никој не се нафаќа, бидејќи имаат интегритет луѓето. Не може да кажат нешто што не е. Не може да речат дека Македонија е високо задолжена затоа што Радмила Шекеринска вика дека е високо задолжена. Не може да речат дека Македонија е близко до грчко сценарио затоа што Радмила Шекеринска вика дека е до грчко сценарио. Ама денеска гледам ретерирате малку, па не го повторувате тоа со грчкото сценарио. Нешто малку се стишивте кога ги видовте аргументите и кои се бројките. Веројатно е окей да се преиспитате малку. Меѓутоа, внимавајте кога ги кажувате работите. Нема еден човек од ММФ, од Светска банка, од било каде што би го потврдил тоа што вие го кажувате. Значи, вие сте талентирани за талентиран оратор, ама не сте за економија. Значи, кога станува збор за економија, треба да сте прецизни. Излезете со бројка, кажете Радмила Шекеринска, Грција има толку, Македонија толку, во тоа се слични. Долгот е толку, БДП е толку, толку, е тоа е сличност. Тогаш ќе може да ви поверува некој. Втора тема, пошто сакате постојано да зборувате за тоа кој има интегритет, кој нема интегритет, јас мислам дека, нели, не верувам дека ќе се сложиме до крајот на денешниот ден, а Бога ми ни до крајот на годинава или на годиниве наредни. Затоа мандатот за тоа кој има интегритет и кој нема интегритет треба да го има оној што го има мандатот во сите демократии, а тоа е народот. Господи Шекеринска, што ви кажа народот вас? Ви кажа дека имате интегритет? Ви верува народот? Ако имате човек што има интегритет, народот му верува, така? И партија. Имате интегритет или немате? Што ви порача народот? Ја примивте ли пораката и дали знаете што е таа порака? Или може би ќе ја продолжите анализата што ја правевте за миграцијата, пак испадне сите што мигрирале од Македонија биле од членството на СДСМ, па затоа постојано ви се намалува членството и оние што гласаат за вас. Претпоставам дека тоа е едино логично објаснување. Веројатно тие од СДСМ само си одат. Значи, излезете кај граѓаните, еве сте биле и носител на изборна единица. Сте учествувале на многу избори директно, ако не со мене, со други против кандидати. Каков ви беше резултатот таму? Што ви кажа граѓаните вас и што ни кажа нас или мене, за да видиме кој има авторитет и кој нема авторитет. Тоа е на крајот на криштата, она што се вика линијата, која ќе ја повлечеш, пошто собранието е нормално. Демократија е, вие црно, јас бело и обратно. Ама на крајот народот е судијата и вика, ти имаш црвен картон, ти продолжуваш понатака да играш. Е па тоа е. Ако се било вештачки, како што вие кажувате, ако се било лошо, како вие што кажувате, ако на сите им е лошо, тогаш немаше да бидат тој исход на изборите. Од друга страна, јас секогаш ќе останам скромен во проценките што сме направиле, бидејќи навистина има уште многу што треба да се направи. И уште многу граѓани живеат тешко. И ние тоа го знаеме. И вие сте во право во една работа, дека треба да се задржи кадарот во Република Македонија и граѓаните да направиме што е можно помалку да се иселуваат и тоа е политика што ние ја водиме со години. Ама како се води таа политика? Вие теоретски го кажувате, ако ви имавте можност да ја водите политиката, не направивте ништо за тие граѓани да останат. Како ќе останат граѓаните? Само ако имате економска перспектива, се согласувате претпоставам. Како се прави економска перспектива? Ако има инвестиции, фабрики, ако имаат работни места. Е па тоа го правиме, господи Шекеринска, со таа разлика од вас, што имаме некој резултат. Како резултат на тие роудшоа што вие сега ги проблематизирате, дојдоа некои компании во Македонија. За граѓаните од Битола дојде Кромберт и Шуберт, таму се вработи 1000 луѓе, 1000 семејства, потенцијално нели сме задржале да останат во земјава да не се иселат. Да има уште 5000 добро би било, и правиме напори да има. Така дојде и Дрексел Мајер во Кавадарц и таму се вработи 1000 луѓе, 1000 семејства сме спасиле. Така дојде Гришко во Демирхисар, каде што никогаш вие не имаше ни да помислите да донесете инвестиции. Така доаѓаат инвеститорите не заради тоа што седиме во канцеларија. Вашата политика на СДСМ, ваша лично, кога бевте во владата и на сите што беа, беше кафанска политика, или канцелариска, или мешавина од двете. Од канцеларија во кафана, од кафана врати се у канцеларија. Не излегувавте меѓу граѓаните.
Меѓу земјоделците не еднаш не излеговте да ги извалкате кондурите и да ви кажат што мака има. И сега руните солзи, зашто биле 135 милиони евра, зашто не биле 140 милиони евра. На 500 милиони евра дадени за земјоделците, не вие, една друга колешка. На 500 милиони евра дадени на земјоделците, во споредба со 5 милиони евра во времето на СДСМ, се наоѓа мана, зашто не ги добиле овие или ги добиле оние. А од друга страна, на времето, земјоделците никој не ги погледнуваш. Ги сметавте за граѓани од трета класа. Колку се потрудивте да донесете фабрики во Битола, Кавадарци, Пехчево, Кочани? Кај донесовте фабрика една, кажете? Која фабрика во ваше време дојде? Зошто не ги донесовте истите инвеститори што ние ги донесовме? Да донесевте вие толку и сега ние уште толку, ќе беше Македонија друга држава и немаше да се селуваат. Така е, господи Шекеринска. Не може една влада сите проблеми да ги реши. Треба сите да работиме. И сукцесивно, како доаѓа друга влада, да продолжи таму. Но што направивте вие во тој дел? Ништо. Нула. Една голема, огромна нула. Го пропуштивте 4 години мандат, пропуштивте. Не зборуваме за 95-та, еве, не сакате 95-та да се спомнува. Кажете во 2005-та колку ви беа инвестициите. Еве, вие бевте висок функционер во владата тогаш, исто, на исто ниво како ја што сум сега. Колку инвестиции во ваше време влегоа? 95 милиони долари, господја Шекеринска. Зошто вие како вице-премиер тогаш не дадовте оставка да речете јас сум неуспешна со инвестициите? Вие бевте задолжени по Европа да одите, можевте да лобирате и за инвестиции. Зашто тоа не го направивте? Пошто заради тоа си одат луѓето од државата. Ако толку ви е грижа за социјалните категории, зошто не ја зголемивте социјалната помош? Зошто во 2004-та господја Шекеринска во еден мандат од 2 месеци бевте и премиер, ја вршевте должноста? Зошто не ги зголемивте пензиите? Колку ги зголемивте пензиите во вашиот мандат? Нула. Ги намаливте 8% и им рековте на пензионерите бродот ќе падне, ќе пропадне. Тогаш вие ги намаливте пензиите, сега се зголемени 50%. Тоа е грижата за граѓаните. Не е грижата на говорница. Вие цел живот сте научени само на говорница грижа да водите. Ништо во практика, која ви се даде шанса, нула резултат, работници никакви, ама од говорница талент невиден. Кажете ми во пракса што сте остварили во животот. Кое работно место сте го имале и во тие години кога бевте висок функционер, колку реализиравте инвестиции? Колку работни места отворивте, господи Шекеринска? Колку социјална помош зголемивте? Колку им дадовте на земјоделците? Колку училишта изградивте? Колку патишта изградивте? Што се направи во тие 4 години? Колку кошта едно роудшоу? Колку герданите што ви ги даваа на вас? Толку кошта едно роудшоу? Да, да, да. Зошто тогаш не кажавте колку коштаат герданите и да речете ја неќем роудшоу ќе направам за да донесам инвестиции во Македонија? Тогаш не знаевте за етика, така? Сега прашувате колку коштаат. Коштаат илјадници работни места што се отвараат. Не се отвараат работни места од седење во канцеларија или од кафаните како што вие го правевте. Се отвараат ако трчаш и ако работиш. И дај Боже да има уште повеќе. И тоа не значи дека сме направиле се добро. Ниеднаш ја нема да речам дека се добро сме направиле, дека немаме грешки или дека не може некои работи повеќе да се направат. Основна работа е да имаш доблест да признаеш дека можело подобро во некои сегменти. И веројатно можеше подобро, но требаше малку и општите услови да ни одат во прилог. Ама немојте да негирате се и да прикажувате дека се црно, затоа што кога сте имале шанса, нулави се резултатите на економски план. Нема полоша економска влада од таа во која вие партиципиравте во Македонија. И затоа, ако сакате да зборуваме за бројки во секое време, одберете тема која сакате. Ќе ја зборуваме. Ама немојте да излегувате со општи фрази цело време, затоа што навистина помина времето на таквите политичари. Ќе ве слуша народот, ќе ме слуша и мене како што ме слуша сега. Ама утре кога ќе отидеме на терен или кога ќе треба лифчето да го фрли, ќе каже што мисли. И ако не ви е јасно зошто ги губите изборите, за тоа ги губите. Затоа што вие не работевте, ние работиме. А не заради тоа што спектакуларни се резултатите. Знаат луѓето дека е криза и ние би сакале растот да е 5%, а не 2% или 3%. И ние би сакале да се отвореа уште 50.000 работни места. Ама луѓето во денешно време знаат што се случува во други држави. Исто така знаат дека пензии никаде не се зголемуваат. Само во Македонија дека владата ги зголеми. Знаат дека никаде во светот владата не даде можност пензионерите што имаат помала од просечната пензија бесплатно да се лекуваат. Само во Македонија тоа го возможивме. Знаат дека лековите никаде не се намалија. Знаат дека бизнисмените знаат дека даноците им се зголемуваат во други држави. Само во Македонија остана исти. Земјоделците знаат колку добивале во ваше време и сега знаат колку добиваат. Ете, тоа ги прави разликите. Не вештачки работи, не мимики, не ова, не тоа, не телевизии. Се додека мислите дека е до телевизијата, сменете го каналот ако не ви чини телевизијата. Ама на терен треба да отидете да видите што ќе ви кажат луѓето. Ќе ви го повторат истото што ви го кажа и минатиот пат и предминатиот и пред тоа и пред тоа. Само со работа ги ценат од сега натака политичарите. Сменете
Сликата за политичарот. И нема веќе политичари од ваш профил да успеваат, кои што само реторика гола нудат, а никаква пракса и никаква работа. Благодарам.